Првичните заебанции беа многу јаки, ме замисли стендап комичар и поп у Амстердам. Пред два месеци бев во Холандија. И организатор беше поп, многу добар човек. Мислам, не беше ништо религиски или нешто. Јако е дека го дообјасна професијата поп. Да. Многу добар човек. Јако е дека траеше дообјаснување. Поп, ама многу добар. Има и други варијанти. Пошто ги има секакви. Да, да, да. И го стартовах, муабетот го стартовах со как се поминаме цел ден. Значи, прво, нели, на прошета малку на ваки на наки. Низ Амстердам. На ваки на наки. На ваки на наки. Се разбирам. Там на вам. Гледаш, поп го шеташе низ Холандија за да не оди по лоши патишта, зашто таму имаат лоши патишта. Го стартовах муабетот со как сме се поминале цел ден. Со него. Ја, така беше. Јас се смеах. Не, јас не можех да докажам, пошто стварно беше смешно. Не знам, тоа цело шоу беше прејако, уште на влез, ко ти да чекаа луѓето. Ко ти да сакаа. Има така убава енергија, да, нешто, нели, да. Случајно тоа, па, у извесен период таму. И ко ти да чекаа луѓето и беше многу јако беше. Тој ќе ми остане запамтено.